Утре во спортската сала 25 мај во Радовиш ќе се одигра дербито на колото меѓу ланскиот суперлигаш Радовиш и Металург во рамки на осмото коло од плејофот на Првата ракометна лига на Македонија. Ова ќе биде дерби за второто место кое води во баражот за влез во ракометната елита на Македонија. Екипата на Радовиш минатото коло славеше надшампион во Скопје и во позитивна атмосфера се подготвува за Металург. Во изјава за Спортска мрежа, Борјан Цековски вели дека очекувано ги добиле трите бодови со шампион. Пикерот додава дека подготовките течеле во најдобар ред за Металург и ја повикува публиката да дојде во сала и да им даде максимална поддршка. Да, ги добивме трите бода над шампион, очекувано. Подготовките течат во најдобар ред. Најбитно е што немаме повредени играчи, сите сме спремни, мотивирани. Очекуваме трите бода да останат во Радовиш. Ја повикуваме публиката да дојде, да го следи натпреварот и се надеваме на нови три бода. Голмот Александар Ристов вели дека Металург ќе биде тежок противник. Подготовките течеле во најдобар ред и додава во изјавата за Спортска мрежа дека трите бодови ќе останат во Радовиш. Па да, како што рековте, ни доаѓа екипата на Металург од Скопје. Навистина тежок противник, подготовките течат во најдобар ред, се спремаме, го знаеме добро противникот. Во првиот натпревар во Скопје победивме. Па сега се надевам дека трите бодови ќе останат во Радовиш и пласман во второто место. Натпреварот меѓу Радовиш и Металург се игра утре со почеток од 18 часот и 30 минути.